Зајакнување на капацитетите на локалните граѓански здруженија за застапување на прашањата на родова еднаквост, согласно принципите, политиките и стратешките пристапи на Европската Унија во промовирањето на родовата еднаквост. Ова беше целта на денешната обука на тема „Родова еднаквост во пристапувањето кон ЕУ“, во организација на Здружението за унапредување на родовата еднаквост Акција Здруженска Скопје и Институтот за развој на заедницата од Тетово. Денешнава обука практично е во функција на претставување на една алатка, содржината на една алатка, а тоа е прирачник за застапување на родовата еднаквост во рамките на процесите на пристапување, која како ресурс ја подготвивме за граѓанските здруженија, првенствено за тие да можат стратешки да се позиционираат во овие процеси во однос на застапувањето на родовата еднаквост и во рамките на националните процеси, меѓутоа користејќи го процесот на пристапување, односно трансформирање на македонското општество за тоа да фактички ги има стандардите кои постојат во поглед на заштитата на правата на жените и родовата еднаквост, онака како што тие се уредени во рамките на Европската Унија. Постои широко поле на дејствување од страна на локалните самоуправи и во рамките на овој проект фактички ние сакавме да ги обезбедиме тие податоци и ресурси за граѓанските организации да можат аргументирано да ги застапуваат потребите и правата на жените и родовата еднаквост, а од друга страна локалните самоуправи да можат да креираат политики и мерки во соработка со граѓанските здруженија кои ќе бидат во корист и на мажите и на жените подеднакво. Обуката се реализираше во рамките на проектот „Меѓугранична еднаквост и родова интеграција“, поддржан од Европската Унија, во рамките на ИПА инструментот за прекогранична соработка меѓу Македонија и Косово.